Во конкуренција на учениците од пет основни училишта во организација на локалната самоуправа на општина Кочани, денеска во основното училиште Свети Кирил и Методи се одржа општинскиот турнир во шах. На турнирот учествуваат 32 ученика кои покажаа солидни резултати. Традиционално четврта година поред нашето училиште е домакин на општински надпревар во шах, чиј што покровител е градоначалникот на општина Кочани. Учествуваат сите основни школи од општината со 32 надпреварувачи вкупно, кои што се дојдени по претходно извршена селекција во самите училишта. Надпреварите се одвиваат по пат на елиминација, така што остануваат најдобрите тројца. Се прогласуваат прво, второ и трето место, со тоа што тука завршуваат надпреварите. Ова е надпревар од општински карактер, кој што го организира самата општина и немаме продолжување на повисоко ниво. Гледајќи по интересот за шахот, и сами гледате дека имаме огромен интерес и по предходно извршената селекција пред општинскиот надпревар, и така и сега имаме голем интерес од публика, родители се присутни. Првото место го освои Дејан Богданов од основното училиште Свети Кирил и Методи, второ место Александар Манев, а третото место Никола Николов од основното училиште Малина Попиванова. Турнирот го организира општина Кочани, што значи и дека нема продолжување на државно ниво.